Благодарам. Како и претходните амандмани, овој не очекував дека министерот ќе го прифати. Јас и во дискусијата на претходниот амандман што се однесуваше за доизградба на патот Подареш – Смилјанци, спомнав дека на тој патен правец се јавува свлечиште, се јавуваат исто така и одрони и тука поминува покрај патот река Плаваја. При обилни врнежи и надојдување на реката, реката го поткопува патот и претставува ризик да не можат, овај, луѓето од тој дел да патуваат и да ги извршуваат своите обврски и да си пристигнат до нивните домови. Од тие причини го поднесов овој предлог амандман и да се размислува да не се дозволи патот да се поткопува, туку да се најде начин за да се изврши санација на тоа подрачје, за да патот и нормално функционира и да не биде ризик за граѓаните, за населението од тој регион. Благодарам.